За насилството во парламентот не се виновни граѓаните кои си ја бранеа државата, туку оние кои го прекршија уставот, законот и деловникот за работа на собранието и ги предизвикаа и спровоцираа граѓаните, смета владиката Приспанско-Пелагониски Петар, кој во емисијата Гласот на народот зборуваше за политичката криза во Македонија и поттикнувањето на насилство од страна на одредени структури. Владиката рече дека не е секогаш насилството кога некој физички некого ќе нападне, туку и кога некој ќе го предизвика некого овој физички да го нападне него или нешто друго да направи, тоа е еден вид подбуцнување. И во парламентот, вие се сеќавате можно добро, кога еден од новинарите, не сакам да му го споменувам името, рече дека треба се убија сите патриоти почнувајќи од председателот на државата. Тој ништо не одговара во општество. Во едно разумно општество, каде што има ред и поредок, каде што треба да функционираат судството, правосудството, органите на судовите и така натаму, тој човек требаше веднаш да биде уопсен затоа што тој направи нешто што е страшно, да повикаш ти на убиство на луѓе кои се чуваат од повина, почнувајќи како патриоти, почнувајќи од председателот и сите останати, и да не одговара за тоа ништо. Тоа е страшна работа. Каков пример даваме ние на младите, на децата, а ините генерации, кога исто со слични такви провокации произлегува, се произнесува и други, некои професори универзитетски, кога велим професор универзитетски, дека овој народ прекрасен тука што доаѓа, што се собира, кој тивко, мирно, ја искажува својот револт, за тоа што државата му е во прашање, дека ќе ја загуби, ќе го загуби името на својата татковина, ќе ги загуби символите на државноста, унитарноста на државата, химната, знамето, грбот, белезите и така натаму, и така натаму. И сега наједнаш кон тој народ имате вие еден професор университетски кој го нарекува него со најпоградно име, дека тој бил онако што беше речено од ниска протеинска измет, судем збор измет, простите, морам кој новинар тоа да цитирам. Е сега, ако е тоа така, ако така се изразуваат тие луѓе, или друг пак професор универзитетски удира момче и го тепа, а пред тоа и жени тепаше, така натаму, и тој го тепа момчето и му пцуе мајка Вомбровска, и тој никако нема одговорност овдека. Владикат истакнува дека сето тоа потикнува кон насилство. И мислам дека поголема вина, ако не поголема, барем иста вина имаат оние што ги предизвикале, луѓето да влезат во парламентот и да го направат тоа. А тука предизвикувачите се оние што ги прекршија, извршија насилство врз црковните, врз државните закони, врз уставот на Македонија, врз деловникот за работа на собранието и така натаму, и така натаму. И вие што вршите насилство врз институциите на државата, правно и така натаму, очекувате дека ќе има возврат на тоа. Владиката споменува и еден друг професор кој ги подучувал пратениците да го земат председателот на парламентот за уши и да го исфрлат од таму. Тој потенцира дека тие треба да бидат уапсени, бидејќи тие ги поттикнале на насилството. Во нашиот случај не се работи за предавство, туку се работи за велепредавство. Предавство е кога некој некого ќе предаде, но кога некој врши предавство на татковината на државата, тоа е велепредавство, тоа е најголемо предавство што може да биде, изјави владиката на прашањето дали одредени политичари извршиле предавство.